Добрый день, за доктор Пица Риставский. Вы сте доктор на метеорологические науки. Вие сте и, всъщност, най-голем авторитет, така ми беше кажено, за климатски промени во Македонија, дека най-добро може да, да и го објасните овој феномен, врз кој, всъщност, влијае и човекот со неговите активности. И сега, читајќи ги вашите студии и презентации, некои во текот на интервјуто и ќе бидат презентирани, заедничко е што предвидувате подраматични временски прилики, промени и природни катастрофи. Вашите предвидувања делуваат прилично апокалиптично. Па, генерално не се само мој, него е меѓународната заедница тука, преку Обединетите нации, преку Светската метеоролошка организација, преку Програмата на Обединетите нации за животна средина и другите меѓународни организации го вика тоа и документите тоа го прават. Една, односно, главен проблем во светот преку Обединетите нации покрај сиромаштијата е климатските промени. Да. И свесни сме дека меѓународната заедница, еве и Европската унија, и воопшто Обединетите нации имат активен однос кон и уште меѓународните здруженија и другите организации кои прават кампањи дека во наредниот период, имајќи во вид дека причината за промените на климата, односно глобалното затоплување, се елементите на стаклената градина, е тоа што не тера вака да размислуваме и во таа насока и да делуваме. Да. Добро, еве ги споменавте стакленичките гасови, јаглерод диоксид, хлорофлуро, карбонати и така натаму. Водената пареа и други, метанот. Овие нестабилни, застрашувачки промени се тесно поврзани всушност со човечката активност. Јасно. Што всушност се прави, еве да се лоцираме и во Македонија и генерално во светот? Каде се грешките на човекот? Па грешките се во користење на фосилните горива. Значи јагле, нафта, други овај исто возилата влијаат. Огревно дрво. За кое се говори и во Македонија. Да, земеделието, кај што има испуштање стакленички гасови и така натаму. Тие се основните причини за формирањето, односно нарушувањето на ефектот на стаклената градина. А ефектот на стаклената градина е тој што досега го одржуваше светот. Значи, фактички нарушување на ефектот на стаклената градина, тој што ја држи топлината, значи во климатскиот систем, нели основно е сончевата енергија која ја загрева атмосферата и реперкусиите кои настануваат внатре во климатскиот систем, во кој се копното, морињата и другите, мразот и така, и во тој контекст и астрономските фактори, движењето на планетата Земја, дневни и сезонски, тие генерално ја прават општата атмосферска циркулација и го нарушуваат климатскиот систем, односно преку влијанието на елементите на стаклената градина влијат врз енергетскиот и топлинскиот биланс внатре во атмосфера. Да се фокусираме на Македонија, но се фокусираме и на мерките кои треба да ги преземат, значи државните институции заедно во соработка, се разбира секогаш со науката, со невладините организации и со светските организации. Да. Што треба да се имплементира во Македонија за да не дојдат до вакви катастрофални предвидувања? Ќе дојдиме и до Македонија, имајќи во вид дека во ова област без меѓународно учество нема напредок. Значи, и оние кои загадуваат некаде тамо, да речиме, ајде да ја спомниме Америка, која
не го подпишува ни Кјото протоколот, а ќе се вратиме и ни Парискиот договор од 2015 година, а се најголеми загадувачи, загадувачи генерално, да. Значи има индустрија, има ова, не превзеле активности, не превземе. Ајде, Македонија. Ајде, ќе се фокусираме. Само уште нешто. Uh-huh. Многу е битно тука дека на првата конференција 79-та година на Светската метеоролошка организација, од каде потекнува овие иницијативи за климатски промени, и 1990-та година, кога е организирана втора конференција за климата, и 1992 година во Рио се донесени три конвенции за климатски промени, значи на светско ниво е донесено, да. Преку Обединетите нации, Рио конвенција за климатските промени, за биодиверзитетот и за опустинување. Ајде, сега, а тие пак, да, од друга страна, тие конвенции го донесоа Кјото протоколот, каде се кажа која земја колку да го ги намели елементите на стаклената градина, за да не дојди до катастрофи на планетата Македонија, земја. Македонија е потписник, нотирана околу кои мерки кои таму треба не е во Кјото протоколот, не е, бидејќи не сме некои загадувачи во глобални рамки. Во глобални рамки. Во глобални. Меѓутоа за локални рамки. Ние досега имаме направено три главни извештаи 2003-та. Значи, што велат извештаите околу Македонија? Mm-hmm. Околу климатските промени, значи, какви активности и мерки треба да се преземат? Прво треба да кажеме за околу концептот на извештаите, mm-hmm, пред Меѓународниот панел за климатски промени. Постои Меѓународна експертска група, панел, која од 1988 година е формирана во преку Обединетите нации, каде од експерти, волонтери од околу тие збир на 2000 волонтери, кај што секоја година имаат одредени состаноци. Минатата, да речеме, година беше во 2015 беше во Париз, па беше во Копенхаген, и во разни делови од светот се состануваат покрај експертите, се вклучени и меѓународни здруженија на граѓани и други организации. Ајде, околу активностите и мерките кои треба да ги преземат државата, институциите, има соработката дел... на невладините. Најважна работа, uh-huh, е да се оди кон нови обновли видови на енергија. Имајќи во вид дека стакленичките гасови се производ на овие фосилните горива, јагленот, нафтата, ова што произведуваме ние, електрична енергија, термоелектраните. На кои обновливи енергии? Се мисли на сончева, ветрова, биогаз и други, кои се обновливи, а и не произведува. Се имплементираат ли вакви обновливи? Во Кајнас имаме, веќе почнато, еден ветров парк има кај Богданци, околу, мислам дека едно 5-16 аерогенератори кои произведуваат електрична енергија, и главно е да се во последно време сега се протежира производство на соларни панели и производство, веќе и владата почнува со процес, uh-huh, на инсталирање на сончеви панели и вклучување во електроенергетскиот систем. И гасификацијата исто така е главна. Дел од тие мерки. Нови, да. Ајде, околу промените, глобалните промени со кои се тесно врзани в сушност и временските промени. Так. И ако вие инсистирате, времето и климата не треба да се... да се меша. Обично се меша. Меѓународот, се случува одредени затоплувања.
Глобалното затоплување е врзано, еве, во октомври се чувствуваме како да сме во лето всушност. Се прескокнуваат ли четирите годишни времења, односно се намалуваат ли? Врзано е со општата циркулација на атмосферата, mm-hmm. односно со типовите на времето кои се случува. Во исто време сега, ние кога имаме така топол период над Балканскиот полуостров и во Централна Европа, во Шпанија има поплави. Да. Е, баш на, mm-hmm. сега на Фейсбук, на фан страната која имам во преку Фейсбук, баш линкував еден материјал, кај што во овај момент кога кај нас е толку топло, во Шпанија има поплави. Добре. Значи, врзано е со општата циркулација на атмосферата и типовите на времето кои се случуваат како одредени делови во на континентот, на хемисфера, каде што на едно место кога имаме зголемување, на друго место имаме, да речам, одредени, овде имаме суша, таму има поплави. Како може да го замислиме светот и по тој Македонија за 50 години? Ако не се преземат активности воопшто во светот, тогаш се постојат црни сценарија. Значи, ако досега од 50-тите години наваму за 0,7-0,8 степени се крепнала температурата на воздухот во средни рамки, значи, се предвидува со одредени сценарија да се зголеми за 3,5-4 до 5 степени. Значи, тогаш би било навистина катастрофално за планетата. Значи, не случајно проблемите се кренати на светско ниво. Да. Не случајно Ал Гор 2007 година заедно со меѓународниот панел за климатски промени доби Нобелова награда. Така, значи, ни то не е случајно. Имајќи во вид експертите на светско ниво дека ја познаваат материјата и иако и во има и луѓе кои се противници на ваквите гледања дека постои глобално затоплување. Да. Значи, а не случајно пак како резултанта на сите тие влијанија е топењето на мразот во поларните области. Да. Па таму исто проблемите со појавата на озонска дупка, она под наводници дупка, имајќи во вид дека влијанието на човекот влијае врз озоносферскиот слој и ги пропушта одредени зраци од сонцето штетни кои влијаат негативно на биолошкиот свет, на човекот, на рак на кожата и така натаму. Да. Добро. И околу се лоцираме повторно на Македонија и Скопје. Скопјани особено се жртви на хаосот, на урбаната мафија, на политиката која доминираше, која беше агресивна низ сиот овој период, особено последната деценија. Ние сме загушени во бетон, практично. Точно. Да. Неорганизираноста на што е врзано со апелите на особено на еколошките здруженија и врзано со климатските промени и локални влијанија, значи со стварањето на урбаната средина. Да. Плюс неорганизираноста, ако не постои стратегија, на локално ниво, имајќи во вид дека Скопската котлина е ограничена со можност да ги прими загадувачките материи. Овде зборуваме за два вида на загадувачки материи. Стакленички гасови и механички. Значи, стакленичките гасови во воздухот се 1%. 78% е азот, 21% кислород и 1% се овие стакленички гасови кои со порано ги викавме гасови во трагови. Ама тие се толку јаки, толку влијат,
што еве почнуваат да бидат главни носители на промените на, да, на климата. Добро, дали науката е слушната од страна на политиката? Имаше ли апели, аларм? Па се имало, ние сме укажувале на вас, да рече, на вашите колеги, за градењето на, односно развојот, Скопје, за развојот на градот, да, сме имале уште, еве јас сум, имам и одредени статии во весниците, уште во Нова Македонија и Вечер. Ке бидат покажани ке за бидат, време, тоа беше некаде 78 година, кај што посебен елаборат беше направен, кај што јас сум го работел тој, значи, пред колку, два, не знам, заборавив колку години, значи, 78 година, кај што сме кажале дека не смее да се развива Скопје во низински одел, кај што има најповеќе појава на магла, кај што тоа беше базирано на, на основа на резултатите од стариот аеродром, кај што е сега Војната академија, кај Джевахир, зградите, тука мерењата беа до 66-та година. Од 25-та до 66-та е покажано дека има над 70 до 80 дена со магла. И ние, а имајќи во вид... Но сепак се градело. Се градело, урбанистите него слушале зборот на метеоролозите, на... Се сутрува научната мисла, да, кога станува... Да, и се мислело дека не е битно. За профит. Значи, се не, мислело дека не е битно. Не, тоа е, то било, повеќе може, по-лесно им било да ги во полето, кај што имало и зеленчук и други, кај што се живеел градот од тие полиња, нели, кај што но, се... Но сега да се вратиме... Да, ете, да, так. Во 2019 година сме, во последните 10 години, веќе кажав дека имаше експлозија практично, на урбан хаос, на урбаната тоа е мафија, плюс, која плюс зацарува без, во Скопје. Без стратегија во која насока да се оди, како да се развива, колку зеленило да има, имајќи во вид дека зелените површини, парковите и... И ги абсорбираат, оние всушност да, штетни ни, гасови... Ним им треба да, да го собира... Да. Тие штетни материи, односно да го ревитализира град и да влијае позитивно на, на луѓето, на здравјето, да, и така натаму. И рекреацијата. Да. Ви благодарам што бевте гости. И јас сум почестен што дојдов да искажам своите гледања на проблемот. Пеца Ристевски, доктор на метеоролошки науки. Благодарам.